90 mjesta na rad na slobodan među ljudi. Pa nije nijedan celost na slobodan po našoj opštini. Nije nijedan na slobodan. Kako da bojite na pomeru da bojne, kako ne ima jasno? Kako ne ima jasno? Završi. Znači, ve molam, nema da me prekinuvate. 5 minuta, 3 minuta. Ve molam, nema da me prekinuvate. Ама како да не господи 3 минути е реплика, ве молам. Благодарам. Знаете ли сега што ќе се случи? Приватните телевизии си имаат дискрециона право. Со кого да се договараат, со кого да снимаат, на кого да ги пренесуваат. Знаете благодарам. Знаете ли колку можно за претече времето за реплика? Чи имате милион начини како да го обезбедите тоа што го сакате, што е легитимно за вас? Исклучите го микрофонот. Наредно претставување. Следниот пат ќе пријавам. Не, не. Не, не. Ама се договори почеше по 20. Ама се договори што не е јасно му дозволи на кој начин. Му ги бројам минутите, ве молам. Ве молам. 6 минути. 3 реплика да трае уште 3 минути дополнително. Контра реплик. Процедурално. Контра реплик. Процедурално. После. Контра реплик. Реплики на говорот на праденикот, нечати ако пропосна, че ги дадам спорта вас. Што вели, аз морам да одам сметка за мојот си гласен, че ви Светлана, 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 Светлана
što sam ja sada. Znaju što sam baš. Znači ja u mandatu se hvala. Ne. Jedinstveno što ti sad da ovdje neće. A pa zelo. Znači, pravo su mi to. Ja nikoga nema da poslava. Nikoga što nema da poslava. Ама не, неко наше наше прашање за друг изведок. Уште поќе, латински си ќе се кажива тие мушкулички тренери. Абе, муѓе, нема бе, сите ќе поштат 2 милиони долари. Што не ли да не ги преподават од една на друга на трена? Ама не, па, за не бе, па мода да го изведок. Како ќе се одлучи кој ќе ми ги добре? Кој ќе ги оценува? Кој ќе се го изведок? Не, тој ќе ти не дае пари со владата. Не, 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 граѓаните на Република Македонија два чека да се замијат Република Плаза со слободата, да живеат во слободата.